Додека речиси секаде во светот посебен акцент се става на новогодишните празници, Тетово нема ниту елка, ниту сијалички на плоштадот и на булеварите. Украсување може да се забележи само на дел од приватните објекти. Не се организираат ниту новогодишни настани. Градот нема да биде украсен за празниците, затоа што според градоначалникот Билал Касами има други проблеми кои прво треба да се решат. Не, затоа што Тетово има понеопходни потреби во делот на, значи, ако претходно имаше прашање кога и како ќе се плаќат, нели, платите на вработените во јавното, заостанатите плати, сега ние приоритет ни е тоа да ги санираме, нели, проблемите кои ни ги оставија мираз од претходната власт. Кога ќе бидеме во покомотна ситуација, кога нема да имаме вакви основни проблеми во делот на снабдување со вода, во делот на чистење на градот, во делот на јавната инфраструктура, тогаш ќе видиме можноста да се украси градот. Но граѓаните сметаат дека во градот треба да има празнична атмосфера, која позитивно влијае на расположението на луѓето, а на елките и другите новогодишни декорации најмногу се радуваат децата. Треба, треба. Зошто? Па треба за млади, за деца, за ове, радост. Да, па да, треба би да има. Треба би да има, тоа е добро. Па треба во секој случај, ама гледате каква е работа. Не била одамна накидан, кој знае до кога ќе потрои вака. Нема да има ни година. Па нема, фала Богу, и кој знае кога ќе почне пак. А зошто треба да има, да биде накитено? Убаво се знае дека Нова година доаѓа, цел свет се кити. Зашто само овде да не биде? Треба, али нема могуќност, нема паре. Тоа е работата. Општината е должен е, општината многу паре. Во ред е, и ние имамо внуци и се, и ние сакамо да ги расетамо. Инаку Тетово неколку години наназад нема новогодишно украсување.